Студентите од прва година на Правниот факултет при Универзитетот во Тетово под менторство на професорот Башким Селмани изработија научен труд во кој преку анкета со семејствата на лица починати од ковид-19 прикажуваат дека тие плаќале двојно поголеми давачки за погреби. Бараат надлежните да ги компензираат средствата. Ние, студентите од првата година, организиравме научен труд со тема „Убиство без куршуми и без автори“, со објект на студиите кривични постапки и граѓанските спорови, така што жртвите од ковид-19 плаќале дупло од погребните и другите давачки од мортовните права. Првиот дел е опфатени мортовните права и правила, бидејќи е донесен закон, сите жртви од ковид-19 се ослободени од давачки, тоа сите давачки, значи од банкарските облигации и другите. Кај нас сите жртви и погребните права и правила, граѓаните плаќале два пати. Ги аргументира анкетите на теренот. Како се чувствуваат семејните или семејствата кои имале жртви од ковид и ние бараме компензација на тие пари да се враќат на жртвите и на семејните, бидејќи во еден семејство имало случаи кога имало по три-четири жртви. Во просториите на факултетот се одржа симулација на судење за биотероризам, во кој учествуваа студентите, на кое беа принесени доказите, а заврши со одлука за морална одговорност на институциите и соодветна парична казна.